Добродојавте во уште едно издање на Лица и дела. И овој пат голема чест ни представува што и ова издање го снимаме тука и разговараме во прекрасниот амбиент на ресторан Дава во Девар Мало. Можете да го посетите и да се уверите во прекрасниот амбиент и квалитетот кој што ви го нудат и гостопримливоста. Ова издање го посветуваме на музиката. Често сме разговарале во нашите во Лица и дела на тема музика, меѓутоа испаѓа дека секогаш има нешто ново да се каже, тоа што секој кој што работи со музика, како и секој уметник од секоја област, и остава свој личен печат, има свој пристап, така што се чини дека оваа тема никогаш не можеме да исцрпиме и секогаш имаме нешто ново. Во таа чест гостим во оваа емисија е добро познат лик од областта на музиката, член на музичката група Водолија, Ристо Апостолов, и сега во овој момент му посакувам на Ристо добре дојде во Лица и дела и благодарам што ја прифативте поканата за учество. Па да ви се заблагодарам. Јас што ете ме поканивте и чест ми е што ете ќе видам дел од вашата емисија. Така. Ние сме разговарали претходно, чинам пред некои 3 години, така, имавме емисија каде што тоа беше повеќе налик на лична карта, се запознававме со вашиот лик и дел, ете така, да ви доближиме малку до ценетиот аудиториум, но овој пат ќе навлеземе малку подлабоко во она што и како вие работите во музиката, вашиот став, личниот печат и во однос на се што се случува во светот на музиката, не само кај нас, туку и пошироко, нели? Затоа што за да се разбере и да се научи повеќе, треба да се разговара со некој кој што е стручен. Така што кажете ми најпрво што се случуваше во меѓувреме во текот на сето ова време додека повторно да се сретнеме во рамките на Лица и дела. Што работевте, на што работите моментално, што најмногу преокупира вашето време? Па вака, значи, изменате в период, значи, работевме на некои песни, некои спотови, значи, нова музика која ја презентиравме на јавността. И едноставно задоволен сум од тоа што го сработевме на начинот на кој го сработивме. Бидејќи сметам дека уникатно, малце поинако, со свој белег, свој звук, свој имидж. Сега, знаеш, секогаш човек треба да гледа во иднината, тоа што било, треба се фокусира на тоа што ќе биде во иднина. Затоа што приказката не застанува тука. И не треба. Треба да иде понатака и треба да иде понатака. Така да, во изминатиот период, еве да кажем, неколку години направивме неколку видеозаписа. Значи, нови песни, еве да ги издавам. Најновото нешто, сега релативно ново, тоа е од ланската година, е темата љубовна песна, за која имаме и снимање видеоспот. И други теми, као кога и како, потоа се што ми треба. И мојата најомилена, како од пајки. Тоа е тоа, значи сите се проследени со видеозапис. Е сега да видиме што понатаму. Да. Која се однесува за она што понатаму. Можам да кажам дека моментално работам на нова песна. Нов материјал генерално, но тоа не значи дека најавувам сингл издание или CD, него едноставно работам на тоа. Да. Студиозно, однака. Да. Употребувајќи сега некој друг пристап, музички израз не, тоа е тој музички израз филски, меѓутоа малце технолошки поинаку, со тие некои аналогни справи за да, за да добијам, како се вика, некој по-различен звук. Што е одлично во однос на тоа што... Да, за да, да не се повторува. Денес генерално музиката... Да, за да не се повторува во...
по она што е претходно работено. Да. Гледам да темите кои што се работа на нив бидат и аранжмански и како да кажам и музички различни, значи да не бидат она копи-пейст. Да, да. Една на друга да, иста. Да, повеќе стилови, значи во едно. Со оној препознатлив стил кој што го има Водолија како група. Секако. И тоа е. Е сега, тоа е во реализација, меѓутоа па ќе кажам, не најавувам ниту сингл, ниту издание. Да. Едноставно се работи на материјалот. А што ќе излезе од сето тоа, ќе покаже времето и тоа е тоа. Да. Може би во меѓувреме некое ново искуство би ви овозможило нови моменти кои што ќе ги откривате. Најчесто така функционираат луѓето кои што сакаат предизвици и кои што никогаш не се подпираат на нешто што им е веќе научено, затоа што наученото тоа е тоа. Не, јас максимално да кажам, исцрпено и толку. Многу сакам да експериментирам. Да експериментирам со звук. Да. Затоа што музиката е креација. Да. Меѓутоа не само креација на текст, на и на музика и на аранжман, него и самиот звук, самиот саунд, самиот израз, како да ви кажам, како и во секоја уметност, како и во филмот, како и во сликарството. Мора да се развива, да. Да. Да има една појдовна точка која што ќе се развие во иднина. Едноставно се работи за да бидам јас задоволен од тоа што, што сум го сработил или што, што го работам. Затоа што едноставно мора како секој уметник мора да иде напред. Значи, тоа што било, било, направено е, квалитетно, јас сум задоволен како е направено. Меѓутоа, треба се работи да се спрема, значи, нови синглови, нов материјал, да се презентира, но за да не се повторува човек, треба да, да работи, што се вика, на сите да се сегменти, надградува, да, да се надградува. Затоа што... Затоа што истражувачка работа да. Е потребна во секоја област, да. Нормално. И за да се стекне искуството. Колку е човек кој што се занимава со музика, колку е понаслушан музика, толку има поголемо искуство. Тоа... Та, сега видете вака. Значи... Сензибилитетот, мислам, дека тука се зголемува на некој начин. Како да кажам, во мојот живот имам послушано многу музика. Од... Аба, да кажеме, позната поп-група, па до, до хеви метал бенда и сега да, да не ги менувам сите, многу ги има, не. Да. Така да опусот на она што ги имам преслушано е големо и сега тоа доста помага при креирање на, на песни. Да. И тоа сега малце сакам така по-продукцијски да навлезам во... во промена на, на звукот, да. Е, да не се повторам, спомнав се, ја експериментирам со некои аналогни справи, да долувам некој звук на 80-тите, нормално, не, а сега 80-тите да, што работа, да, не биде сега копија, да, нели, нормално. Како се вика, модифициран со модерни технологии, со, со нов начин на израз, следејќи ги светските трендови.
ме по твой таен свет. Отнеси ме до твой скриен свет. Покажи ми колко радост има от тебе. Покажи ми колко любов чуваш за мене. Ме правиш срекен како дете повторно. Ме правиш свободен и весел. Сега сте создали музика, односно сега, последниот период. Кои се тие номери во однос на соработките со луѓе кои што пишуваат, нели со текстописците, аранжмано сигурно? Така, сега да ви кажам, значи имало такви соработки, не да ги немало. Меѓутоа, секојаш во кариерата, музичка кариера, нели, зборам, секојаш сум удирал акцент на работа со група, со бенда. И сето тоа било, како да кажам, кога сум имал време да го сработам. Тоа што јас сум музичар кој што работи со не знам, имам некоја страст да сработам нешто што мене ми се допаѓа, мене ми се свиѓа, со тоа мислам дека и на пошироката публика и се фокусирам најповеќе со работата на Водолија, значи како бенд. Ајде да не кажам бренд. Да. Па и да, па може да се каже и бренд за тоа што на нашите простори, во нашата држава, Водолија е група која што е единствена, нели? Нема, не може да се поистовети со работата на друга група или музичка. Вака сега, значи има оригинална, има свој звук. Има доста групи квалитетни. Секако тоа. Не сме да се изостави, меѓутоа, да се спомнеме. Меѓутоа сите се различни. Различни сме. Сите се различни, да, секој. Тоа е добро. Као што сите луѓе не изгледаат исто, дали на лик, така и... Така и треба да се стремиме кон тоа, да. Нормално. Веќе кога дојдовме до ете, таа тема и Водолија со својата специфика во музиката, дали би сакале да направите една паралела
што се случуваше, особено со рух сцената во Македонија 80-тите и 90-тите, кога што јас бев релативно млада, значи дете, меѓутоа се сеќавам како се одвиваа тие работи и мене лично ми се допаѓаше затоа што ете и до ден денес јас тоа го почитувам и го сакам и некако ми не достига тоа време и како беше пласирана музиката, иако техниката беше далеку поскудна и за да се исконтактира, за да дојде видео спот до една телевизија или до радија во цела Македонија, требаше да се испреќа материјал на касети, а денес кога се не е достапно, некако како денеска, ја туди изгубиле волја на некој денеска начин. Интернетот ги олеснува работија. Многу. Новата технологија на снимање па ги усложнува работија. Сега ќе ви кажам зашто. Значи, порано во 90-тите, кога сме снимале, имаш термин за снимање кој што знам? Така. Имаш два терминот по 4 часа, па снимај песна, снимај две песни. Значи за 4 часа снимаш песна, се знае, тоа е гитарското пречало, тоа е бас пречалото, тоа е тапанот и вегаш снимаш. Да. А сега со нова технологија има толку справи, толку компјутерски плагини, софтвери да веќе чекај да пробам вака, чекај да пробам онака, знаеш, станува збунувачки, пај се да го досредам така, нормално, само да те подобар, да. Предходно. Меѓутоа, кога ќе земе човек дека во тоа време не сме знаеле за подобро, сме знаеле, мислеле дека тоа е лимитот, тоа беше сосема добро да за 4 сати завршиш работа. Знаеш, имаш... имало и такво искусство. Снимка, знаеш. Да. И така, е сега, што се однесува до музиката, тоа е прашање на вкус. Значи, примерно, јас као дете сум растен со таа музика New Wave и тие бендови од 80-тите. И сум фан на таа музика. Но сега, нови генерации, ако прашаш младиве, си имаат па некои други фанови. Така да, тоа е субјективно. Да. Значи, како било и како е сега, значи, некако не може да се направи споредба, субјективен став. Ја знам дека првата плоча, као дете, значи, дете, беше сингл од Union of the Snake од Duran Duran. Ја слушав јазу, тоа е некој електропоп, и после YouTube, онака, ми беа пример за тоа како треба. Да зборам за саунд. За саунд и за начин на изведба. Да. И сега да не набројам тука Sisters of Mercy, Mission, па покасно, нели, The Cult, Nirvana. Едно време дури Guns N' Roses така си ги слушав чат пат. Да не набројам. Неблагодарно е да набројам, ке заборавам некој, па ќе испадне. Ма да добро, тие се странство нема ни да знаат дека некој се спомнал. Добро, тоа во ред, меѓутоа ќе испадне. Може би некој македонска сцена имаше сцена, знам јас дете бев и ми се свијаше една група Хаос и Лаос. Така да имаше сцена, да не набројувам. Имаш. И медиумски беше доста покриено. Иако ќе кажам дека пристапот, мислам, да се дојде до еден медиум тогаш беше многу покомплицирано. Во смисла, ете, значи имаш одредено време, се знае кога, во која рубрика, но мислам дека младината, тоа е моје, пак ќе кажам субјективно, мислење, младината во тоа време растеше со многу квалитетна музика. Намерно не кажувам по-квалитетна, затоа што и сега има квалитетна, но тогаш со многу квалитетна музика. Од рок и забавната бака, сцена. Значи, како проаѓа времето, значи, она, се теча, се семенува, нели? Нормално. Па, семенуваат и стиловите и технологијата. Да. Самата технологија доаѓа до промена и на стиловите. Да. Така да и музиката еволуира на некој начин. Меѓутоа сепак ќе кажам, ако гледам во глобални рамки, тогаш во тоа време имаше една глобална сцена, светска сцена, звезди. Да. А сега некако се малце повеќе, како да кажам,
онака. Сметате со, ли дека... Со рок на трајање се се. Значи, според вас овој термин «Звезда денес» не е толку... Сам во тој облик, во таа форма, како што го знаевме порано. Звезди беа луѓе кои што си работеа таа работа, беа недопирливи, а денес некако... Та различна сфера. Мислам дека се демаскира тој термин «Звезда». Мислам дека, ете, мој став е, тоа е термин кој што е наметнат заради некакви цели, но денес се демаскира и сушност испаѓа и дека и технологијата самата го направи, значи своето, така наречените музички звезди да станат многу достапни до обичните луѓе, нивните животи да бидат разоткриени и се види дека всушност и тие живеат на ист начин, имаат и доблести, и мани, недостатоци, сето тоа нормално, а она што се случува на сцената е сепак еден вид глума и забава. Вака се... Израз нечин. Че секој еден уметник си има свој израз. Сега, баш да. Добар збор употреби израз. Е сега, која правиш, која твориш, тоа го даваш на слушателите, на го слушнат. Да. И сега секој си прави избор што ќе слуша, што му се свига, што не му се свига. За вкусовите не се разпи. За, да, тоа се, тие се субјекти. Тој субјекти на став, не бе, што сакам да слушам. Примерно, да. Едноставно мене, у моментов, шо знам, ако ми се свија одредена песна или одредена група, не значи дека и на некој друг исто. Да. Но, сепак, квалитетна песна е квалитетна песна без разлика на стилове. Тоа што човек, како созрева со годините, сваќа дека музика е музика. Нали се работи за рок, поп, алтернатива, R&B, хип-хоп, значи има добра песна и лоша песна, крај, толку. Да, да. Всушност таква е поделбата, генерално. Излегува ли вашата музика, вашата, значи, и на групата, надвор од нашите граници и како, всушност, како е дочекана таму? И какви се реакциите на вашата музика? Мак. Снимали ли такви? Мак. Значи, предходно, имав соработка, два дуета со една американска пејачка, Соня Сауров. Мислам дека сум го спомнал. Тоа беше, чеки се, ама по-одамна беше, тоа 2009-та. Да, така беше по-одамна. Сега имавме соработка со артистка од Англија, која живее во Шпанија, Деви Томсон. Некоја соработка. Каде што направив преработка на веќе снимена песна на шпански јазик. Меѓутоа, таа се уште седи у фиока. Се чека време, па ќе видиме. Да. Јас не знам шпански, меѓутоа, го кажав текстот на англиски, па она ми го преведе. И ми помогна како да отпеам дикциски и да биде све. Так. Тоа е таа. А ја и басисто, шо... што е групава, он па работи исто проект со неја, некои незини песни ги аранжира, ги средае. Се околу некои настапи надвор, многу не би разговарал, мислам во емисија, тоа што едноставно пак сакам да кажам, дај да видам што правиме, значи не оно што било, но сепак ќе кажам дека секој еден кој што не слушнал, или слушнал снимка, или видеоспот, или нас, моле позитивни критики. Сега, барем јас така, го доживувам тоа. Оние што ве знаат, да. Тоа сега што разговараме, се разбира им е јасно. Но, оние кои што прв пат чулете, сигурно има и такви, тоа под младите генерации, што е нормално, ќе се заинтересира за тоа што Водолија не е група која што постои така кратко, периодично, но дали е група која што на нашиве простори обстанала многу долго време? Значи... Да, меѓутоа само колку ние... Колку години? Постоите. Ако кажам колку... Сите ќе знаат колку години имам јас. Ова, ако кажи го, добро, релативно млад, тешко сум.
што е работа, да, долго сме на сцената, меѓутоа, како што гледам, значи, си работиме онака како што ние се сакаме. Значи, свој стил, некако не бегаме од тоа. Значи, имаме еден печат, тако како што е белек. Само аранжмански, значи, се надополнуваме, надоградуваме, да не биде све исто, нели? Имамо се разлика. Так. Имаме ли ние проблем тука во нашата држава со ставот дека високата технологија придонесува за... Односно, таа е пресудна за квалитетот на создадената музика. Колку тој став, значи, придонесува да се создава музика која што е... Не знам, нема некоја длабочина, нема ширина на звук, нема, ете, да не навлегувам веќе постручно, вие ќе објаснете. А, добро, тоа се више технички или, работи. Или пак сепак, или сепак треба, како посигурен терен, да иземе оригиналност и креативноста, од тука, понатаму да се шири приказната и да се дојде до квалитетен звук, за да се еволуира, нели, патот ако, негуцијата е тежок. Ако го сватив добро, значи, прашање, ќе одговорам. Добро. Најбитна е идејата, што вие ќе порачате, што, да. Значи, каква песна ќе направите, каков текст, каков аранжман. Технологијата е само во функција на изработка на таа песна. Да. Порано во 60-тите, 70-тите снимале на, што знам, некои 4 каналци таму, ленташи, кога излегле хитови, кои што ден денеска се евергрини и се вртат. Да. Но сепак човек треба да иде напред со техниката. Не може сега да застане. Секако. Но джабеви се сите тие справи, нови, не знам, софтвери, хардвери, што све, какво опрема, ако вие немате идеја, и треба да знаете да работите на неја. Секако. Секако. Е, што знам? Не знам да возам авион, никад не сум летал. Да. Само на компјутер, на видеоигра, на видеоигра, да. Значи, сепак, идејата и според вас е важна, но и креативността... Идејата и креативността, а опремата е во функција на идејата и креативността. Да. Ако немате идеја, чаве што... Не знам, најдобра технологија имате, влезете у најдобро студио, ако сакате, ако немате што да кажете. Ако имате на тон тан и толку празно, ништо джаве ви е све. Да, многу јасно. Според вас, кој е кодот за освојувањето на музичката сцена? Постои ли такво нешто, нешто што постои во музиката, која што ќе привлече, ќе задржи внимание, како што е, например, едно добро литературно дело, кое што, или добар филм, кој што не само што ќе привлече внимание, но и ќе го задржи вниманието на гледачот, на читателот, на слушателот. Вака се, посебен код нема. Да. Тоа не постои. Има начини како. Да. Меѓутоа, зависи кој што сака да постигне. Дали сакате да бидете, не знам, многу актуелни, или сакате да остаете дела. Според мене, мислам јас како се однесувам, е тоа, го правам она што мислам дека треба да го правам. На начин кој што го правам и мислам дека треба да го правам. Значи, се повторувам и овакво не искачам од тие рамки. Да. Сега, со текот на време, година, две, три и така натаму, публиката ќе препознае. Ќе препознае, само треба човек да е упорен. А имате и друг начин, тоа е инстант, со добра реклама, со... Не знам. Меѓутоа, не сум го видел тој пат. Секогаш сум гледал, ама е као, јас сум јас, и еве, го нудам тоа што го нудам, тоа е тоа. Според вас е така. Според некои е форсирање, што, например, да. Значи, колку да не е нешто, да е просечно, постојано се пласира, се пушта и веќе... Да. И да не слушаме таква
музика, во одреден момент нешто од подсвеста ќе ни се врати, пак ќе си подпевнуваме некаква народна нумера, турбофолк, така. Ке секој се случува тоа наметнато, за да биде, нели, за да се извлече нешто таа работа, за да се добие, некој да добие нешто од сето тоа. Може ли да влијае обшеството и до кој степен влијае врз креативността ке луѓето и од едната страна, оние кои што создаваат, од другата страна, желбата на останатите да го прифатат нешто, да се отворат кон нешто и да почнат да живеат бака индивидуално. Значи, да за не бидат дел од заедницата. За еден уметник, без разлика од која бранша, дали музика, дали так други уметности, и како влија обштеството. Сеја, тоа е двигател на нашите емоции. Значи, што гледаме да во нашето обкружување, тоа не инспирира да твориме и да пишувам. Сеја ќе кажам во поново време, и како влија интернетот. Деки да сеја сме конектирани. Сеја да знаеме што се случува во светот. Ако не интересира, ќе знаеме. Ако не интересира, нема да знаеме. Ако не, тогаш ништо. Се исклучуваме и тоа. Така да секако влијае. Во некои работи позитивно, во некои работи негативно, но на крајот, кога работите на некоја музика, битна е песната, нели? Да. Тоа е тоа. Beskrajna prikazna, ti ne opišuš sama. Ne misli, vidi bezgrižna. Ne misli, dok te se budi. Beskrajna prikazna, ti ne opišuš sama. Ne misli, vidi bezgrižna. Ne misli, dok te se budi. Ne, ki se pretvori v ljubav.
се случува ли некогаш да слушнете нека номера која што е просечна или лоша, па што кажете лоша музика? И после тоа да немате воља да создавате, едноставно да ви ја исцрпи цета енергија и да не знам, да не можете да направите нешто или да застанете тука со работата. Пака се ако слушнам лоша песна, не може таа да ми исцрпи енергија. Зашто? Затоа што нешто што не ми се допаѓа, не му обрнам внимание. Буквално е сега, не сакам. Тоа е добар светски познат хит. Светски познат хит кој што цело лани лето тропало по да. По медиуми и по интернет сегде. Ја бев на одмор, знам, и тропало тама на плажа додека сум бил, ја него запамтив. Се вратив од одмор, слушам и тука таа песна, шо е оваа песна? Ми кажа, чекај, не ја слушаше таму. Цело лето. Значи, едноставно тоа што не ми се свиѓа, не го приметувам, не ми го прецепира мозокот, така да заштитам сум од тие негативни влијанија. Тоа од секогаш така се чувствувате или со текот на времето тоа не е свесно, го... тоа не е свесно, тоа е подсвесно, како да кажам. Тоа е подсвесно. Сепак тука станува за тип на карактер. Например, мене нешто што е лошо и што мене ми пречи, ме заморува. Пака се, јас не би можел да категоризирам што е добро, што е лошо. Тоа е субјективно. Дали мојот вкус е таков или? Дали мене ми се свиѓа или не ми се свиѓа. Овој пример што го кажав со оваа песна, дека била хит, тоа е странска песна. Да. Е само... Уствари кажувам дека мене не ми се свиѓала и бидејќи не ми се свиѓала, мојот мозок не перцепирал и едноставно нема не ми врши влијание во креацијата на музиката. Да. Влијание во креација на музика, што е работам со ово доле, што ја правам, ми се песни кои што ми се допаѓаат. Дури некои песни кои што кој дете кој сум ги слушал ми останале, подсвесно во главата, ми даваат инспирација да направам се, не да украдеш. Да, но, да, многу јасно. Знаеш, или ја работиш песна и после ти текнуе дека е, од таму овој дел е од таму и таму, од тогаш и тогаш. Да. Кога си имал, не знам, 7-8 години се го слушам тоа. Исто. И мене би се случува такви работи. Кога, например, во било која област во која што се занимавам областите, сакам да изработам нешто, сакам нешто да направам и не знам од каде. Мислам дека тогаш мене ми текнало во одреден момент. Меѓутоа, кога ќе се навратам, јас не спомените на насет, всушност, тоа сум го видела некаде како дете, ми влијаело, кога сум била мала. Значи, ми влијаело и останало во мојата посвест и сега излегува. Да. Меѓутоа, излегува некоја сосема поинаква креација, мене ме асоцира на нешто, а за другите може би изгледа меѓутоа, ново. Еве, се извини што ти упаѓам во муавет. Не, ворот слово. Ајде, пошто сме на телевизија, што ви упаѓам во муавет, да се корегирам. Нема проблем. А, сепак ќе кажам, сечи труд треба се почитува. Секако, апсолутно. Во секоја музика има C-дур, G-дур, F-дур. Нормално. Значи без разлика на стил. Не можеме ни ново нешто да измислиме. Дали мене ми се свиѓа или не ми се свиѓа. Јас секоја една песна музика ја почитува. Ставно трудо што луѓето го вложили. Да. И секој кој што работи од срце, од душа, кога ќе пренесе својата енергија, искрено. Да, искрено, тоа е тоа квалитет. Инаку сечи труд точно, дека треба да се цени и дека не треба да се занемари. Кога некој се труди, на вистина тоа е да. За поздрав. Најдобро е кога човек се труди. Доколку нешто имате да кажете ве пред самиот крај, а јас не ве прашав, можете да кажете и евентуално порака до нашиот ценет аудиториум. Во однос на работата, креативноста, инвентивноста, личниот печат. Па е, вие дадовте порака, накажавте место мене. Значи, имајте свој личен печат, бидете креативни. Да. И тоа е тоа. Тоа е.
Тоа е тоа. Христо, јас ви благодарам што зедовте учество во Лице и дела и за разговорот, што одвоивте време за тоа што навистина имате работа за фатени сте. Очекуваме нешто ново од вас, па во наредна прилика повторно да поразговараме. Па, како што кажав, работам значи, на песна, реков предходно, не е најава нито на сингл, нито на албум. Али ова па и ние ќе имаме некоја соработка. Да, да, секако. Ете тоа ќе заборавам за малку песна, да кажеме. Секој песна за вас. Вие како во улога не изведуваш. Така. Така. И текстот ќе биде од моја страна. На англиски. Некако, јас сум македонист, но некако полесно ми оди да создам на англиски. Не знам што. Па добро се, во ова време едноставно како да кажам, англискиот јазик... Некако потешко ми е да создавам на македонски, затоа што мора да се избира зборови, метриката тука влегува, изразот е малку поинаков, не знам. Мислам дека кога ќе изградам поголемо искуство во односно пишување текстови, тогаш... Извини, ве прекинам. Ова е битно се, што ќе го кажам. Кога се работи текст на англиски, е едно, која се работи на македонски е друго. Пример, ја кога ги правам текстовите, многу правам на дикција и на букви. Т. Пример, буква Т. Чудири тоа ногата на... Значи, на тапове. И у тој момент вие викате Т. Па треба добро да ви измиксате за да звучи. Или Ч. Не знам, тоа кеш пробива едноставно. Да, да. Ајде, да не должам да... Нема проблем. Ви се благодарувам уште еднаш за учеството и за соработката, нели? Ви посакувам се најдобро, со многу успеси, па до нашата наредна средба во Лице и дела. Јас ви посакувам многу успешни емисии, како и до сеја, па така и понатаму. Уште еднаш благодарам на поканата и се најдобро. Ви благодарам. Благодарам и вам што сте постојано со нас. Секоја сабота на ТВ Сонце со Лице и дела. Продолжете да ме следите и понатаму. Секој добро и довидување до наредната средба.